Штипјани масовни во поддршката за неколкуте законски измени со кои ќе им се обезбеди подобар живот на децата со посебни потреби. Уште рано утринава, граѓаните чекаа во ред за да се потпишат на граѓанската иницијатива. Викендов се собрани над 20.000 потписи. Од 10 часот над 500 штипјани ни ја дадоа својата поддршка. Денес и утре ќе се отворат книги за поддршка во цела Македонија, во секој град, во секое село. Ево, во Македонска Каменица над 600 потписи се собраа само вчера вечер. Измени во Законот за работни односи, со кои ќе се намали злоупотребата на лицата со посебни потреби, отварање на дневни центри, како и згрижување на возрасните лица со посебни потреби по смртта на нивните родители, се само неколкуте од барањата на родителите. Штипјани денес едногласни дека е потребно поголема институционална поддршка за лицата со хендикеп. Да се потпишаа јазик. Друго што треба. Зошто? Па затоа што знам дека тие се инвалиди, треба да им се помогне. Нормално е да дадеме поддршка на една ваква иницијатива, нарочно кога се за маргинализирана група на луѓе кога се однесува, а па тоа се и деца. Потписи за поддршка на лицата со посебни потреби се собираат во сите градови, а потребно е да се соберат над 150.000 потписи. Се очекува во текот на оваа недела ресорните министерства и родителите да формираат работни групи и да отпочнат разговори за прецизирање на нивните барања.